Безбедна и чиста училишна зграда. Тоа е нешто што сите го сакаме за нашите ученици, зар не? Но како да го постигнеме тоа? Упатството со прирачник за одржување на училишните објекти ги има одговорите на тоа прашање. Следејќи ги советите и насоките од упатството со прирачник, училиштата може да обезбедат поздрава и побезбедна средина за учење на децата, во исто време подобрувајќи енергетската ефикасност на зградата и генерирајќи поголеми заштеди. Например, за да се осигураме дека прозорците во училиштето ќе останат безбедни и функционални што подолго време, важно е да вршиме нивна редовна проверка и поправка. Се разбира, при тоа користиме опрема наменета за таа цел. Никој не сака училиштен кров кој протекува, затоа потребно е редовно да се чистат олуците и да се врши проверка на состојбата на кровот. Не заборавајте при тоа да користите опрема за заштита при работа. Исто така, да не ја заборавиме и хигиената на училишната зграда и двор. Нивната секојдневна контрола е клучна за здравјето на учениците. Грејењето во училишната зграда мора да работи тогаш кога ни е најпотребно, нели? Затоа е важно редовно да го одржуваме со користење на соодветен алат. Во сите овие процеси, важно е да запомниме дека треба да внимаваме и на животната средина. А целиот процес станува многу поедноставен кога се придржуваме до воспоставените работни процедури и планови за одржување, кои се прилагодени на потребите на вашето училиште, како и кога правиме јасна поделба на задачи за спроведување и следење на процесот. Здрава и безбедна средина за учење, затоа што учениците го заслужуваат тоа.